Археолошкиот локалитет Била Зора кај Светениколското село Кнежје ќе биде вклучен во проектот за негување, презентирање и атракција, истакна министерот за култура и туризам Зоран Лютков на денешната посета на истоимениот локалитет. На денешниот настан, локалитетот беше посетен од страна на директорот на музеот, професорот Драги Димитровски, деканот за филозофски факултет и градоначалникот на општината. Овој објект треба да биде признаен из годините што престојат, истакна Лютков, и додава дека истиот е од голема важност за државата. Многу значајно археолошко јалиште, многу значаен археолошки град кој што представува не значаен само за Македонија, туку е значаен за Балканот и за Европа, за светот, како еден огромен културен и туристички потенцијал кој што ќе треба да биде препознаен во годините што доаѓаат, бидејќи како што знаете. Во следниот период ќе се зголемат средствата за археолошките истражувања, истакна министерот на денешната средба, и додава дека ќе има проблем со делот искупувањата, бидејќи некои од нив се наоѓаат на приватно земјиште. Од пред некое време ние сме преименувани во Министерство за култура и туризам, така што ќе го освен културното наследство кое што ќе го негуваме во наредниот период и ќе продолжиме да го одржуваме, ќе го презентираме како туристички атракции за потребите на туристите. Овој град е многу значен за туризмот, бидејќи се наоѓа и помеѓу две автопатски решенија и бидејќи, како што видов и денес, има и асфалтиран пристап до Била Зора. Според археолозите, ово е град кој обстојувал од 2 до 7 век пред нашата ера. Според наодите кои што може да се видат, станува збор за античка македонска метропола која се простира на поголема површина, од која се содржи со големи ѕидини кои се карактеристични за овој период.